Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме бифтек со сос од бибер во зрна. За бифтекот е комплимент тоа што се измислени голем број сосови кои се комбинираат со овој крал на месото. Сосот од бибер во зрна е богат кремест сос со бибер кој дава карактеристичен вкус. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба две порции бифтек, 85 милилитри полномасна павлака, една коцка за телешка супа, малку бело вино, малку жешка вода, една кафена лажичка дробен бибер, пропржени компири, сол и бибер и маслиново масло. За да започнете со правењето на сосот, полека загрејте ја павлаката на оган и во неа искршете ја на парчиња коцката за телешка супа. Целата коцка за супа ќе ни даде силен вкус на телешко. Можеби ќе сакате да ставите половина или две третини. Кога овие состојки ќе се измешаат, сипете малку бело вино и жешка вода. Продолжете да мешате на оган. Потоа ставете ги зрната бибер. Нив претходно ги издробивме. Некои се цели, но повеќето се искршени или на мали парченца. Сакаме да го ослободиме нивниот вкус, но исто така да имаме и цели зрна за презентацијата на крај. Измешајте. Запомнете, ова сепак е сос со бибер во зрна. Добро загрејте го сосот додека да се згусне и потемни. Можете да го контролирате вкусот и густината на сосот со додавање вода. Ако сакате, слободно ставете и сенф. Зачинете го бифтекот со маслиново масло, сол и бибер и испечете го во грил тавата. Повремено превртувајте го. Испечете го по вкус. Нам ни се допаѓа кога е малку розев во средината. Време е за сервирање. Ставете го бифтекот во чинија. Прелијте го со сос. Исто така направивме и тенок чипс од компири. Ставете дополнителна количина сос на работ од чинијата и ставете неколку листа макдонос како завршен гарнир. И готово! Обидете се да го додадете бифтекот во сосот при крајот на подготовката за да се измешаат соковите од месото и сосот. Пробајте го рецептот и со црвен и со зелен бибер за да добиете различен вкус и боја. Сосот од бибер во зрна исто така одлично оди и со пилешко и свинско месо како замена. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.